Мотоклубот Винеам од Виница одржа уште една офроуд трка. Вчера на плоштадот Ангел Винички се собраа голем број моторџии со своите мотоцикли и теренски возила да поминат уште една траса и да ја продолжат традицијата на клубот. Стартот беше закажан за во 9 часот на плоштадот Ангел Винички, а учесниците ја извозија релацијата Виница, Кршла Манастир, Свети Спас, Пеклани, Голак, Лаки, Момин Преслап, Бел Камен, Блатец, а крајната дестинација беше рибникот Слив. По четврти пат се организира. Го организираме Мотоклуб Винеам, Здружение на граѓани. По четврти пат го организираме, се вози по планини, планински делови во териториите на општината Виница. Релацијата ќе биде село Јакимово, Кршла Виничка, Пеклани, Голак, Обозна, Лаки, село Лаки, Плачковица, после се вози планината до Момин Преслап, и на врвот се качуваме на Бел Камен и од Бел Камен се враќаме назад до Блатец селото и целта ќе ни биде рибник Слив. Учесниците во караванот уживаа во укажаната прилика и ова лето да поминат низ прекрасни предели во околината на Виница, на сончево и суво време, иако сите посакуваа малку дожд за подобар контакт на теренските возила и моторцикли со подлогата. И покрај квалитетната организација и возење, сепак имаше и мали инциденти во кои неколку возачи се здобија со лесни телесни повреди, кои сепак се неизбежни кога е присутен толкав број на учесници.